Обезбедување на современи услови за правилен раст и развој на најмалите преку изградба на две нови градинки во населбите Перо Чичо и Тоде Мендол е само дел од она за што ќе се залага СДСМ во мандатниот период 2021-2025 година, истакна на денешната пресконференција Симона Јакимовска, кандидат за советник во Советот на општината. Со програмата се предвидува и реконструкција на повеќе основни и средни училишта. Наим Фрашери, Вук Караџиќ, Кочо Рацин, Христијан Карпош, 11 октомври, Перо Наков, Магдалена Антова, Гоце Делчев, Крсте Мисирков и браќа Миладиновци, Толи Зордумис, подрачни училишта во село Режановце, село Доброшане, село Билјановце, село Орашац, село Кучкарево, село Габреш и село Градиште. Ништо толку силно не ги отвара видиците на индивидуата, како што тоа го чинат културата и уметноста. Поради тоа, особено внимание посветуваме на развитокот на културата и уметноста преку финансирање на постоечките културни настани во нашиот град, сѐ со цел да поттикнеме интерес кај сите целни групи на граѓани. А со фестивал Кумановско културно лето, фестивал на краткометражен документарен филм, фестивал на графити и фестивал на фолклор, како и со други програмски содржини, проткаени со музика, театар, филм, ликовна, сценска уметност и мултимедијални форми, ќе ги обединиме сите креативни, уметнички, организациони, материјални, финансиски и други потенцијали од нашиот град. Јакимовска ги повика граѓаните да направат добар избор за најдоброто за општина Куманово.